Рускоска, сметате ли дека со ова е задоволена правдата? Јас сметам дека делумно е задоволена правдата со оглед на законот за амнистија. Сметате ли дека законот за амнистија направи поместување во правосудниот систем или во целиот случај? Не направи некои драматични поместувања, особено не во случајот. Јас и во моите завршни зборови кажав дека тој закон како политичка одлука изврши големо влијание. Не толку на концептот на обвинението, туку на чувството на неказнивост. И што кај мене, не како обвинител, туку како граѓани на оваа држава, предизвика чувство на горчина.